Здраво, здраво во уште едно издание на Учиме германски со Левел. Оваа денешна лекција посветуваме на посета на лекар, се вика beim Arzt или на лекар. И еве сега мало запознавање со неколку основни зборови, der Patient е пациент во машки род, додека Patient женски род ќе биде die Patientin. Der Arzt, доктор или лекар. Die Ärztin, лекарка. Das Krankenpfleger, болничар. Das Krankenschwester, медицинска сестра. Болница се вика das Krankenhaus. И тука имаме и der Krankenwagen, амбулантна кола. Тоа беше мало запознавање и сега кога ќе отидете на лекар може да ве праша како може да ви помогне. Прашањето е: Wie kann ich Ihnen helfen? Како можам на вас да ви помогнам? Или Wie fühlen Sie sich heute? Како се чувствувате вие денеска? Тука го имаме зборот или глаголот fühlen, се чувствува. Sich значи себе си и heute денеска. И еве неколку одговори, на пример, ich habe Fieber, јас имам треска, или ich habe eine Grippe, имам грип. Ich habe Durchfall, имам диареја. Ich habe Erkältung, имам настинка. Или ich habe Schnupfen, во некој слободен превод, јас имам шмрчкање или имам прелада. Со еден збор можеме да употребиме ich bin krank или јас сум болен. Исто така за повреда можеме да употребиме ich bin verletzt, јас сум повреден. Или кога веќе прашањето е како се чувствувате, можете да кажете es geht mir nicht gut. Не се чувствувам добро. Доколку ве праша каде имате болка, прашањето би било wo haben Sie Schmerzen? Каде имате болка? Доколку ве боли стомакот, ќе кажете ich habe Bauchschmerzen. Се надам веќе ги знаете зборовите за делови од тело и Bauch е стомак, или ако ве боли главата, ќе кажете ich habe Kopfschmerzen. Јас имам болки во главата или јас имам главоболка. Ова беше како мал вовед во оние најчести дијагнози или најчести работи кои што ќе треба да ги кажете на лекар. Се надам дека не ви е премногу материјалот, дека успешно ќе го совладате и овој материјал во оваа лекција. Ви посакувам убав ден. Tschüss! Скрипта германски јазик со медицински термини. Доколку имате потреба од дополнителен материјал, дополнителни зборови од делови од тело или материјал кој што е поврзан со медицина, пишете ни на нашиот линк кој што ќе го најдете во описот на оваа видео и нарачајте ја нашата скрипта со медицински термини. За полесно изучување на германскиот јазик. Левел Едукативен центар.